Опозицијската СДСМ ја обвинува владата дека ги држи граѓаните во заложништво со политички против европската интеграција под изговор дека Европа го загрозува македонскиот идентитет. Власта вели дека нема пари за референдум, но има за криминални тендери, вели портпаролката на социјалдемократите Кузевска, повторувајќи го барањето за референдум на кој граѓаните сами ќе одлучат за иднината на државата. Граѓаните сами треба да одлучат дали се подготвени тие, нивните семејства и нивните деца да ја плаќаат цената на погрешните политики на Мицкоски. Ние не сакаме да ја плаќаме цената. Ние сакаме иднина европска. Распишете референдум. Граѓаните да одлучат. Ова барање на СДСМ доаѓа откако пред неколку дена премиерот Мицкоски изјави дека нема повеќе простор за идентитетски отстапки, без разлика на цената на евроинтегративниот пат. Од ВМРО-ДПМНЕ продолжуваат да го обвинуваат Филипче дека е подготвен да направи уставни измени, а потоа и редефинирање на историјата и идентитетот, сè во интерес на Бугарија. ВМРО-ДПМНЕ нема да дозволи бугаризација на историските ликови кои твореле, кои го описмениле регионот и кои се бореле за да создадат македонска држава. Македонија има своја историја, свој идентитет и свој македонски јазик. Сè додека ВМРО-ДПМНЕ е на власт, нема да дозволиме погазување на нашето достоинство. Инаку, одговарајќи на барањето на опозицијата за референдум, од владата изјавија дека не треба да се трошат време и пари на граѓаните и дека отварањето на фондовите од реформската агенда и ориентацијата кон ЕУ јасно го покажуваат европскиот пат на државата.